Поради претстојниот Визз Еир Скопски маратон 2018, организирана од Сојузот на спортови на Скопје, в недела на 6 мај одредени сообраќајници ќе бидат забранети за сообраќај. Одделението за безбедност на патниот сообраќај при СВР Скопје ќе преземе мерки за посебен режим на сообраќајот по сообраќајниците на поширокото централно подрачје на градот. МВР соопшти дека за трката на 5000 метри предвидена е траса на движење преку плоштад Македонија, преку Камени мост, мостот Гоце Делчев, булеварот Илинден и улиците Рузвелтова, Митрополит Теодосиј Гологанов, Димитрија Чуповски, 11 октомври, Порта Македонија и на плоштадот Македонија, каде е целта. За полумаратонот на 21 километар, чиј старт е од плоштадот Македонија преку Камениот мост, ќе бидат затворени мостот Гоце Делчев, булеварот Илинден, улиците Љубљанска, Московска, Војвода Васил Чакаларов, Митрополит Теодосиј Гологанов, Димитрија Чуповски, 11 октомври, Крушевска Република, булеварот Трета македонска бригада, улицата Фрањо Клус, булеварот Јане Сандански и назад низ Порта Македонија на плоштадот каде и целта. И главната маратонска трка ќе се одвива по истите сообраќајници како полумаратонот, но со уште еден дополнителен круг. Полицијата апелира до граѓаните за разбирање и почитување на поставениот сообраќаен режим во текот на одржувањето на настанот.